Тој момент, остварувањето на физичкиот обем на сообраќај на македонските аеродроми е околу 43% од она што значи истиот период минатата година. Што се однесува до бројот на патниците, значи тоа намалување е уште поголемо. Сега бројот на патниците е на ниво на околу 32%, што значи за првите 8 месеци година во визави минатата година намалувањето е околу 68%. Сепак не треба да го заборавиме фактот дека во овој период од првите 8 месеци 2020 година влегуваат и оние 3,5 месеци каде што аеродромите беа целосно затворени за сообраќај, односно каде што се одвиваше исклучиво карго сообраќај, државни воздухоплови оперира, медицински воздухоплови, воени воздухоплови и летовите за патриација на нашите сограѓани од останатите држави. Имајќи ги во предвид прогнозите на Юроконтрол и останатите релевантни меѓународни воздухопловни организации, дека сообраќајот ќе стагнира до крајот на годината и почетокот на наредната година, јас очекувам дека бројот на полетување и слетување на македонските аеродроми до крајот на годината ќе се движи некаде околу 45% во однос на остварениот број 2019 година, додека бројот на патниците ќе биде некаде околу една третина од она што минатата година беше остварено во смисол пристигнати и заминати патници. Конкретно за бројките што се однесуваат до финансиските штети, допрва ќе се сумираат на годишно ниво, меѓутоа она што е непобитен факт е дека меѓународната организација, односно асоциација за воздушни превозници предвидува дека на светско ниво воздушните превозници ќе претрпат загуби поради корона пандемијата од над 370 милиарди евра. На европско ниво пресликано тоа ќе значи некаде околу 20 милиарди евра. И не се само финансиските загуби, туку е и загубата на голем број работни места, посебно на најголемите европски и светски воздушни превозници. Што се однесува до Македонија, евидентна ќе биде финансиската загуба на сите сегменти во авииндустријата, значи тоа пред се мислам и на аеродромскиот оператор, и на давателот на навигацијски услуги, затоа што и бројот на прелети е на ниво на 45% во однос на минатогодишните. Очекувам тој број да се задржи до крајот на годината, а секако и тоа се однесува и за Агенцијата за цивилно воздухоплоство. Еве, сега предвидуваме дека до крајот на годината нашиот годишен буџет ќе биде преполовен. Значи, тоа се многу тешки финансиски ситуации и единствената надеж е дека сообраќајот на почетокот на следната година ќе почне да закрепнува со побрзо темпо отколку што досега се очекуваше дека тоа ќе биде направено. Моментално на Скопскиот аеродром од 13-14 превозници кои оперира редовно, оперираат 8 меѓународни воздушни превозници. Бројот на дестинации со кои е поврзан Скопје од оние вообичаени 40-тина сведен е на 20-тина. Со зимскиот ред на летање од превозниците кои оперираа минатата година, 4 веќе ги откажаа операциите. Тоа се Qatar Airways, Fly Dubai, Aegean Airlines и полски лот. А останатите го најавија зимскиот ред на летање, меѓутоа со редуцирана фреквенција и со редуциран број на дестинации. Кај Охридскиот аеродром е уште полоша ситуацијата, затоа што од тие 213 превозници кои оперираа во текот на сезоната, летниот период, нормално во текот на зимската сезона се сведуваше на 4-5 или 6 превозници. Сега веќе еден или два превозници имаат операции на Охридскиот аеродром. Така што очигледно е дека ќе продолжи трендот на стагнација на физичкиот обем на сообраќај, односно помали бројки во однос на минатата година. Така што, сепак,
оперирањето на превозниците е политика на самите превозници, доколку работите тргнат во позитивна насока, доколку се средат системските работи во воздушниот сообраќај на глобално ниво, тогаш можно е превозниците да најават и дополнителен број на летови на македонските аеродроми, затоа што всушност побарувачката ја диктира и понудата. Така што, имајќи го во предвид тоа што се случуваше на глобално ниво во Кина, во домашниот воздушен превоз пред се, влева надеж дека можно е во текот на 2021 година, се разбира доколку, повторно велам, се средат работите околу пандемијата, во смисол на вакцини, поголем број на оздравени, поголем број на патници кои ќе сакаат да ги користат услугите воздушниот сообраќај, дека воздушниот сообраќај ќе закрепнува со едно ниво така што до крајот, хајде да речеме на 2023 година, може би ќе дојде на ниво на кое што беше минатата година. Јас помалите бројки во воздушниот сообраќај не ги поврзал со дисциплината или недисциплината на луѓето во Македонија во однос на заштитните мерки. Пред се, најголемо негативно влијање во однос на воздушниот сообраќај имаат едностраните мерки на државите. Значи, воздушниот сообраќај не трпи национални прописи. Тоа се меѓународни интернационални прописи, всушност и секој лет значи прелетување на една, две, три, четири, пет држави и слетување на територија на странски држави и секое еднострано применување на забрани, карантини, изолации, PCR тестови и така натаму придонесува за несигурноста на патниците да се одлучат да го користат воздушниот сообраќај. Затоа што едно време Италија вовела мерки, Шпанија вовела мерки, Велика Британија собствени мерки. Значи, немаше координиран пристап. Меѓународните воздухопловни организации инсистира на координиран пристап. И првата прогноза за закрепнувањето на воздушниот сообраќај која направи Юроконтрол и која излезе на крајот на април, всушност имаше две варианти: координиран пристап на државите и некоординиран. И се потврди тоа дека некоординираниот пристап, односно едностраните мерки на владите во државите пред се на Европска унија, а и пошироко во регионот, значат големо негативно влијање врз воздушниот сообраќај. Така што пред се верувам дека координираниот пристап ќе има поголемо влијање врз побрзото закрепнување во воздушниот сообраќај. На почетокот на оваа година, јас верував дека 3 милионитиот патник на македонските аеродроми ќе го дочекаме во декември оваа година. Значи, ако ги имате во предвид движењето на статистичките податоци, односно физичкиот обем на сообраќај во последните 4-5 години, можете да видите дека посебно од 2015 година наваму, бројот на патници кои се заминати и пристигнати на македонските аеродроми расте годишно за околу 300 000. Имајќи во предвид дека во 2019 година беа отпремени и прифатени околу 2 милиони и 670 илјади патници, не беше тешко да се предвиди дека тој број може да достигне 3 милиони до крајот на 2020 година. Покрај тие бројки, најавите кои ги имавме за одвивањето на воздушен сообраќај и на Охридскиот и на Скопскиот аеродром дава надеж дека таа бројка ќе биде достигната, затоа што туризмот доживеа посебен развој во однос на воздушниот сообраќај во Македонија, а од друга страна најавата за нови превозници, нови нискобуџетни превозници и нови дестинации ни дава за право да очекуваме истиот онај пораст од околу 300-320 илјади патници да се случи и во 2020 година. Значи, 3 милионитиот патник можеше да биде
ајде речиме реалност, значи за македонските аеродроми во ова 2020 година нормално да не се случеше глобалната пандемија. Сега имајќи во предвид прогнозите за закрепнувањето во воздушниот сообраќај, имајќи во предвид прогнозите и на глобално и на регионално ниво, јас очекувам дека физичкиот обем на сообраќај би можел најрано кон крајот на 2023 година да дојде на ниво кое беше минатата година. Се разбира, сето тоа под предпоставка дека ќе има координиран пристап на државите, посебно во Европската Унија, во однос на мерките за заштита и дека во сферата на здравствената заштита на глобално ниво ќе се случуваат работи кои ќе значат дека патниците ќе можат помирни, по-комфорни, по-опуштени да ги користат услугите во воздушниот сообраќај.